И трето прашање, премиере, бидејќи зборувате стално за намалување на цените, јас сакам нешто да ве прашам, бидејќи сум експерт за пиар, мислам новинар, не сум експерт за пиар, но според ваше, ама не сум за економија и за бизнис и затоа ве молам ваш да ви одговорите. Стално викате дека лебот поевтинувал и сите елементарни продукти во државата поевтинувале за 10%. Веќе неколку недели јас го слушам тоа. Ние велиме дека не. Треба да поевтинат до 10%. Добро, викате дека поевтинува до 10%. Ова е лепше го купив 10 минути пред да почне пресконференцијата и е исто колку што беше пред месец дена и полеп. Можам ли да дам левот и фискалната да се потворите вие дека 52,12 денар беше пред 3 недели, 51 денар пред 10 минути го купив пред пресконференцијата. Според мене тоа, дали како вие го толкувате, јас не знам, но јас можам да ви кажам дека тоа што го кажувате, дека се намалуваат цените на главните продукти, тоа стварно на терен не изгледа така. Тука некој лаже, а кој лаже? Дали бизнесмените, дали некој друг, тоа не знам, вие треба да ни одговорите за ова и толку имам прашање, извинете. Вие поставивте одлично прашање и ова е прашање кое што јас го имам адресирано неколку пати и се согласувам со вас дека во делот на снабдување со прехрамени, основни прехрамени производи, како овој леп што ми го дадовте, јас го купувам овој леп, знам колку му е цената,